Добър ден! Първо давам думата на моя колега Зоран Заев. Почитувани граждани на Република България, почитувани граждани на Република Македония, почитувани представници на медиумите. Току-що завършихме една близка приятелска средба с моя добър приятел и голем приятел на Македония, премиерът на Република България Борисов. Остварихме полезна средба, како и до сега, заради тоа што сите овие наши чести контакти се исполнети со конструктивни разговори, договори и планови за една соработка. Секако сето тоа е резултат на договорот за пријателство, добрососедство и соработка која што нашите две земји го подпиша. Имплементацијата на сите точки оди многу добро. Економската соработка никогаш не била подобра. Стигнавме и поминавме 500 милиони евра, 12% е зголемена трговијата помеѓу нашите две земји и нема да престанеме додека не стигнеме 1 милиарда евра трговска соработка помеѓу Македонија и Бугарија. Втората меѓувладина заедничка седница веќе ја договараме, сакаме некаде во декември да се одржи, некаде во натрешноста на Бугарија, како возвратна владина седница помеѓу нашите две земји. Тоа ќе го определи секако владата на Бугарија. На нас ќе ни биде драго во било кој од убавите градови на Бугарија да дојдеме со владината делегација да разговараме за едните перспективи, но и да констатираме завршени проекти кои што се и досега. Посебно ме радува интензивирањето на прекограничната соработка. Се работи со посебен интензитет на граничните премини и отварањето на нови заеднички премини, како што е Клепало на потегот Берово-Струмјани, на граничниот премин Пехчево-Симитли и на Делчево-Невестино. Континуитетот на изградбата на патничката и железничката инфраструктура продолжува, буквално од Скопје према бугарска граница се гради од три компании, огромна патна инфраструктура. Првата делница исто така на железничката мрежа завршува. Во моментот е техничкиот диалог на изборот на втората делница од железничката инфраструктура, која што Скопје го поврзува со Софија и продолжуваме со изградба на инфраструктура на другите гранични премини, кои што ја поврзуваат Бугарија со Македонија. Работиме на гасната инфраструктура, се прават веќе проектните документации на уште едно гасно поврзување према од Бугарија према Македонија, тоа е во југозападниот дел на Бугарија од Петрич према Струмица, што исто така е многу значајно. Целата оваа работа што се случува е секако мотивирана од исклучителната огромна подршка која што Република Бугарија ја дава на нашата земја во целиот овој период, посебно на нашите амбиции на евроатлантските интеграции. Република Македонија останува посветена на реформите, даваме огромни аргументи и резултати на нашите пријатели, како што е Република Бугарија, за сето она подршка која што целиот овој период ја даде. Уште еднаш сме благодарни многу за самитот за Западен Балкан, кој што се одржа овде во Софија, со што буквално беше сериозен акцелератор. Зборувам со зборовите на денешниот стартап самит кој што го одржуваме овде во Софија, за да даде едно динамизирање или образување на интеграцијата на целиот Западен Балкан, вклучително и на Република Македонија, во Европската Унија и во НАТО. Она која што представува наша заложба е тоа дека нашите две земји се навистина пример за новата реалност во Балканот, на две соседни земји кои што ги надминаа минатите делби создадува меѓусебни односи на блиски пријатели и на меѓусебни односи на доверба. Во тоа име сакам да ги информирам и граѓаните на Бугарија дека интензивно работиме на отварањето на комплетната инфраструктура и пристапност на локацијата на споменикот на полковник Каварналиев во областа во Дојран. Истовремено, после завршувањето на поставувањето на споменикот на полковник Каварналиев, кој што беше уништен низ годините наназад во областа на Дојран, ќе продолжиме да возобновиме и плочата на Каймакчалан, кој што исто така е важно. Тоа не е обврска од договорот, тоа е обврска од пријателството, тоа е обврска која што треба да го правиме сите ние заедно, за да ги сближиме двата народи, нашите земји, да продолжи соработката. Како што знаете, заедно одбележуваме празници, датуми и личности. Јас сум многу среќен што имав честа заедно со премиерот Борисов, мојот пријател Бојко, да заедно во Рим
чествуваме Свети Кирил и Методи на 24 мај, заедно одбележивме Илинден и во Скопје, и овде во Благоевград. Истовремено, нашата комисија, мултидисциплинарната експертска комисија, веќе одржа два состаноци, следува и третиот состанок, реферирањето ќе го направат на заедничката владина седница, така да можам да констатирам огромно задоволство од оваа соработка која што досега имаме помеѓу нашите две земји. Посебно сум среќен што работиме на економијата, на трговијата, на образованието, на културата, да им се радуваме на оние млади луѓе, како што е One Love со сите концерти што ги прават и во бугарските градови и во македонските градови, но и на сите театарски представи кои што се држат на секаде по Македонија од бугарските театри, па и нашите театри во Бугарија. Така да огромна е лепезата на соработките кои што договорот за пријателство, добро соседство и соработка ги отворија, и јас сум убеден дека бенефит имат граѓаните на двете земји. Благодарам. Благодарам, Зоране. Кам казаното од теб, само мога да кажа, че паметника на полковник Каварналиев, пътя и постамента, който сте направили, още днеска ще ви дадеме и чертежите, за да може, тъй като самия паметник е в България, да можем след това да го поставиме и да почитаме това, което е направил. Също и за плочата, която е счупена, така че това е важно, за да можем всички наши опоненти, които твърдят и казват, че едва ли не ние сме се отказали от историята, точно обратното. И двете държави имат толкова много история, че имаме да се похвалиме с нея достатъчно много. Всичко останало по инфраструктура, да сме говорили и преди, движат се нещата. Благодаря, че днеска дойдохте с останалите колеги, защото това е един самит изключително важен за бъдещето не само на Западните Балкани, на Източна Европа, но и на цяла Европа, тъй като цифровата програма на Европейската комисия е от и финансирана, и в същото време от огромно значение за повдигането на дигиталната инфраструктура в региона и въобще за даването възможност на стартиращите предприятия навсякъде да повдигнат и брутния вътрешен продукт. Това е една много модерна, нова и голяма възможност за изява на нашите талантливи IT специалисти от региона. Началото на декември ще ти дам дата, ще съчетаваме двустранното междуправителствено заседание и с откриването на автомагистрала Струма в частта Сандански Крест ще е готово. Така че с едно слизане да речеме до Сандански, да можем да свършим и двете неща. Граничните премини ги работят. Да. Говорихме и с нашия шеф на митниците. В момента са дадени за обществено обсъждане, на сайта са обществените поръчки и избора на изпълнители, за да можем да ги удвоиме, разшириме и да дадем възможност за по-бързо преминаване и на станки и всичко и това, което сме договорили. Така че истински се надявам в частта НАТО, Европейски съюз, нашите съседи да са и наши партньори в тези две организации, защото това е добре за Македония, добре и за нас. Истински се надявам и между Гърция и Македония проблема с името да бъде решен в най-скоро време, за да може действително всички държави в региона да направим една свързаност във всяка една сфера, която казва, освен история, култура, образование, пътна, ЖП, дигитална инфраструктура и да дадем възможност на нашите народи да правят бизнес, да пътуват, да ходят на туризъм и да се опознават все по-добре. Благодаря ви още веднъж и че приехте нашата покана с Мария за участието. Още една реченица. Морам да се заблагодарам и на Мария Габриел, еврокомесарката, која што лани под нејзина организација се одржа дигиталниот самит во Скопје.
Денеска навистина е голема чест на нас да присуствуваме овде и од Македонија. Бевме присутни секако преку премиерката на Србија и Црна Гора и подпредседателот на владата на Косово. Заедно нашите тимови од фондовите за иновации и технолошки развој, од акцелераторите, стартап организациите, кое што истовремено ќе повлечат едно драгоцено искуство, кое што на еден начин е помош и од Европската Унија према Македонија и Западен Балкан, но секако е помош од Бугарија према Македонија. Ја користам приликата, секако и секогаш ќе ја користам, да ги успокојам граѓаните на Бугарија, да знаат дека ние градиме пријателство искрено, навистина со намери како што се личи на 21-виот век, потврдивме заедничка историја и заедничко одбележуваме. Не треба да има никакви дилеми, нашите народи се блиски, постои љубов помеѓу двата народи. Апелирам со порака за соработка, за поддршка, за меѓусебно помагање од секој можен аспект, но секако секогаш знаат и граѓаните на Бугарија дека се добре дојдени во сите градови на секаде по Македонија, заради тоа што навистина и нашите очекувања се големи, дека соработката ќе расте буквално на секое поле. И сега извън срещата, просто сум длъжен да опровергая една фалшива новина. Бившият премиер Груевски нито е искал, нито од българска страна е издаван паспорт. 100% фалшива новина. Нито е искал, нито е издавал. Благодарим.